ВМРО ДПМН се сомнева дека во Македонија преку малициозни софтвери се влегува во сечи и дом. Подпредседателот на ВМРО ДПМН Николовски вели дека од МВР, АНБ и Агенцијата за разузнавање не добиле кредибилен демант за следење на комуникациите на граѓаните, политичарите. Николовски посочи дека на седницата на Собраниската комисија за надзор и работа на Агенција за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање побарале извештај за нивното работење, но сите институции, освен од војното разузнавање, имало класификација строго доверлива. Николовски вели дека во Европа се прави прислушување од најразлични аспекти, преку увид во телефонски поици, пораки, се до снимање на разговори во домовите на луѓето преку смарт телевизори и пропилирање на граѓаните преку нивните локации и меѓусебни разговори. Подпредседателот на ВМРО ДПМН вели дека има сомнеш дека тоа се прави и кај нас. Од она што го слушнавме, можам да кажам дека не добивме кредибилен демант дека во Македонија не се прави вакво следење. И ова е максимум што можам да кажам, имајте предвид дека е државна тајна, значи да повторам, не добивме кредибилен демант дека во Македонија не се случува следење на граѓаните со така наречен малициозен софтвер, односно напредни софтвери кои што буквално влегуваат во домот. Она што исто така можам да го кажам е дека кај нас како најголема политичка партија во Македонија постои сериозно сомневање дека сме под континуирано физичко следење како опозициони политичари, кое што најверојатно се прави нелегално од страна на одредени структури кои што се во безбедносниот сектор во државата. Николовски вели дека во Македонија дури се произведувале такви софтвери за следење. Дел и познато на јавноста е дека во Македонија да се произведувал ваков малициозен софтвер. Една компанија, тоа е компанијата Cytrox, веќе е и на црната листа на Соединетите Американски држави. Николовски од Собраниската говорница рече дека токму овие прашања тој ќе ги постави на есенската сесија на парламентарното собрание на Советот на Европа, каде една од главните точки ќе биде злоупотребата на системите за следење Pegasus и Predator. Јас ќе учествувам во таа сесија и на таа дебата. Македонија е афектирана на два различни начини. Прв, заради производството на софтерот и за следењето на комуникациите дома. Утре добивме кредибилен демант дека тоа не се прави во Македонија, соопшти Николовски.